Интеграцијата на Македонија во НАТО и во Европската Унија значи сите граѓани на Македонија, сите припадници на етничките заедници, да ги уживаат сите права како граѓаните од земите членки на НАТО. Светот денеска ја поддржува Република Македонија. Вие гледате дека највисоките светски лидери дојдоа и ја посетија Република Македонија. Подадоа рака на Република Македонија. Го поздравија концептот за едно општество за сите. Тој концепт ги направи сите чекори за напред да оди Република Македонија. Што значи членството во НАТО и во Европската Унија за нашата држава? Членството во НАТО и Европската Унија е безбедност и стабилност. Членството во НАТО и во Европската Унија значи и нови инвеститори. Тие сакаат предвидлива клима за инвестирање, а не неизвесност. Нови инвеститори значат и нови работни места, поголема конкурентност, повисоки плати, подобар животен стандард. Едноставно тоа значи шанса за децата на нашата земја. Немаме право да се прашуваме кои сме ние да одлучуваме. Ние кои имаме право на глас, повикани сме во овој историски важен момент за нас и за Македонија да донесеме нова, правилна одлука. Кога станува збор за интересите на граѓаните, партиските интереси мора да бидат ставени на страна. И нема да има оправдување. Јас се надевам дека и кај тие кои што сега калкулираат, ќе превладува совеста. Како некој може да спие и понатаму мирно, а да не учествува во процесот во кој што требал да одлучува? Заеднички, гордо и достоинствено на референдумот на 30 септември и да гласаме за Европска Македонија. Да одлучиме дека сакаме цврсто да чекориме напред, меѓутоа и да продолжиме напред, без застанување, кон економски просперитет, кон заедништво, кон успеси, затоа што тоа го правиме за нас и за нашите деца. Да живее Европско Арачиново и да живее Европска Македонија!